Мафа. Не, не, гледам Медо како ме сум марамо. Ако завша на пред телевизор ќе исме. Лорим. Не. Да, не, камера на розета. А, море, да, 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 сори, да. Да, него. Нека па ќе чуеме те мов. Готово, Џуле, готово. А марка? Так, так. Одиме. Одиме, да, ние сме спремни. Не, да кога добро го жар. Иде? Ајде. Може. Почитувани чеда Божи македонци, добро дојдовте во новото издание Гасот на народ, емисија посветена на ширење на словото македонско, кое јасно го има секаде и во Библијата. Апсолутно и во Каменот на Розета, да не забравиме. Така. Како и секогаш со нас е професор доктор Антигон Пелагониски и доктор Синтагма Ванилов. А може да одиме и со гледачи. Јас мислам на линија го имам магистар Ѓорчо Согоски, магистар. Магистре, како сте? Hello, Жарко, добро вечер. Добро вечер, магистре, како сте? How are you? Одлично, македонски расположен, топло е овде. Македонија, Македонија. Најубаво е овде, знаете, сте биле секаде во светот како Македонија нема друго. Се слушаме ли? Ало. Се слушаме ли? Кажете ми за диаспората. Може ли да искористам за нешто друго? Аха, сака да кажете нешто друго. Да му честитам рождендан на Ѓоко. Ѓоко! Честито Ѓоко! Честито Ѓоко! Само години на македонци. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ѓоко. Happy birthday to you. Замисли си желба да бидеш боља продуцент. Почва си сеја, јас тоа замислов. Осте моја? Не, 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 нека не му седи тука. Не, не, таму стеја. Може да се отчува. Таму ја лајка. Георги, Георги. Сеја снимаме сериозно, не се заебајте. Дај. Тоа е кютиш, а? Ај шеги ми врајте ми главу. Ајде, спремен си, Сулеймановиќ? Спремен.